Колега Сали Мурати, сè е во ред ова што го говорите, јас исклучително ја ценам вашата работа и затоа детално ги следам амандманите и детално ве следам што зборувате и што образложувате и затоа излегов и да истакнам дека вака како што е поставена работава не може да ја постигне целта. Значи, со овој амандман кој што е моментално на дневен ред кој што го разгледуваме, вие барате да се зголемат средства во ставката 401 основни плати во програма 2, подпрограма 20 администрација во Министерството за европски прашања. Тој амандман е моментално. И сега ако го изгласаме ние овој амандман, средствата ќе се зголемат во Министерството за европски прашања, за плати. И тоа никако не ви го уредува вашето барање за поголема застапеност на етничките заедници во правосудниот систем. Јас тоа сакам да ви го укажам, баш од причина што прецизно ве следам и ја почитувам вашата работа. Ви благодарам.